Сакаме да патуваме, да откриваме. Возовите стојат, автобуски линии нема доволно, за такси немаме пари, што ни преостанува друго, освен да тргнеме пеш, со добра волја и со добри желби. Пред 40-тина години, на покана од раководителите на социјален борец, заминавме во селото Живово со цел тие да им дадат некоја материјална помош на неколкуте жители што тогаш таму ги имаше. Во екипата беа директоро Петко Новачевски, техничкиот Ѓорѓи Ѓоргиевски, Тота и некои други. И за мене тоа беше посебно доживување да заминам во едно село и во еден терен за кој што дотогаш нема слушнато. Меѓутоа, кога се вративме и наредните години, ми беше кажано дека Живово не е многу далеку и не е многу атрактивно според другото село што се наоѓа малку понатаму од Живово, Врпско. Во овие емисии што започнавме да ги реализираме, патуваме и откриваме, постојано се интересирав што се случува со Врпско, се до една прилика пред неколку дена кога ми беше речено дека во Врпско се одржува некоја свеченост и би било добро да отпатуваме таму да снимиме емисија. И денес сме тргнати на тој терен, меѓутоа времето не ни е погодно, но ние патуваме во секакви временски прилики и еве сме тргнати значи за Врпско, сметам дека ќе биде интересно нешто и таму да откриеме, штом се ме во теренот на Прилеп, го ангажиравме нашиот, да речем, пријател и планинар Иле Спирковски, кој што на некој начин покрај другите домакини ќе биде и тој наш представник да не запознае каде сме, како патуваме и што треба да откриеме. Моментално се наоѓаме на кое место? Моментално се наоѓаме на реката Црна, ова се вика Расим Бегов мост. Пред да дојдат турците, овде било смиква. Смиква, гледачите некој знае, некој не знае, со сајли или по постаро време со ортуми, еден сандак направено, два тројца влегувале внатре и се влечкале од едната страна, па после имале ортума, па ја тргале назад, па да преминува. Ние маки мачеле тогаш. Кога дошле турците, веројатно некој Расим Бег, затоа и наречен мосто е Расим Бег, Расим Бегов мост, за да премине од таа страна на Мариово, оти по старите вика дека Мариово е одовде, правото Мариово е одовде, натак и Црна одовде, не е правото Мариово. И тој мост што го направил Расим Бег, поставил стражари, тој бил дрвен мост, поставил стражари и избирале патарина на мостот. Меѓутоа турци, како турци не ќеле многу да работа, под овие убави врви си лежеле и првиот аларм на Балкану е овде направен. Имало една штица, клајно морало на таа штица да се згазни, и тие со една ортома направиле некој марифет и еден звонец таму обесиле кај што спијале и кој ќе цапнеле луѓево да преминува, та како лоз било, ќе мрднела та штицата и таму звонецот му дзвонел, арамно се јавувал и тие дотрчувале тука со пушките и му земале пари, да што ќе помина. Инаку Црна вака изгледа многу мирна река, меѓутоа е многу опасна река. 3-4 моста има бетонски турнато, во моје знајне еден. Па овај го правише металец со помош на тогашната ЈНА.
И има еден тука турнато, зидан мост со камења, еден ваму горе има, овај трет или четврт мост е. Толку за Црна овде да кажеме. Тука за рибарите не споменавме ништо. Овде има една рибарска куќа, постојано има луѓе кои ги послужува рибарите, се вари чај, кафе, ако сака може да му се сготви нешто. И од овде надолу има добри ловишта за риболов, исто и натаки, често е посетен. Иначе Црна важи за една од побогатите реки во Македонија со риби, дури и од Скопје ида, покојни Петре Прличко, омилено ловиште му беше на Црна. Често го встречаваме овде. На секаде околу нас има магла, па да не доживееме ние како приказната на ИТРП-о да се фрлиме по волна во маглата. Па, мариовците се прикажани како и три луѓе, ама и стварно ИТРП-о не ги излагал, стварно маглава личи како волна. Петре, може и ние да рипним. Ајде да се надеваме дека ќе се подобри времето и дека ќе направиме и добри кадри за да може да ги запознаеме и гледачите со овие терени кај што сме тргнати. Наш придружник на овај пат за Врпско е и Столе Бучковски, кој овој пат ќе ни каже на кое место сме застанати. Сега моментално сме застанати на манастирот Светилија, кој е еден од постарите манастири овде во Мариевскиот регион. И тука се собираат народ за 2 август за Светилија од појче села, околните села овде, и се прави весела дента прослава. Иначе, кој е село овде во близина? Во близина е овде селото Мелница е. На Стале Попов селото? Да. Добро, а иначе вие сте од Бешиште, така? Бешиште, да. И овој крај цел вие добро познат. Еве, тука гледам. Домаќин сте ви овде кај манастирот? Ај, ако сакате малку да дојдите. Ајде. Ај за многу години. Ај за помождено. За многу години. Како сте? Од кога сте ви ангажирани овде? Па е пред 7 години. 7 години. Да. Како се викате и од каде сте? Срвановски Цветко, јас сум од цело Полчиште. Така. Колку е овој манастир посетуван? Па добро е. Добро е. Добро. Некои карактеристики за него? Па граден. Да ни кажите нешто. Граден 1881 година. Така. И некој го градал дедо Стале Чешелко од цело Полчиште. Така. Настајател тој бил инако. Кој граде луѓето? Се може малку да одиме да го разгледаме? Може, ајде, ќе не придржувате, така? Секако. Ајде, ви благодарам однапред. Ние гости чекаме овде. Да, ние сме тргнати за друго место, али кога сме веќе тука во близина да... Многу камери да снима овде. Снима, значи доста е познат манастир, интересен. Добро. А и сачуване е добро. Ајде, ќе видиме сега. Ајде, повелете.
еден светол лик во македонската литература е Стале Попов, но за жал токму оваа куќа е темна за сите оние што се грижат за тоа наше културно и литературно наследство. Ова е родната куќа на тој познат писател Стале Попов, кој што и ден денес се бројува во еден од најчитаните писатели кај нас. Ова е неговата родна куќа, може сами да видите во каква состојба е. Тука долу е селото Мелница и не е ли нешто преземано оваа куќа да се заштити, да се направи нешто, барем да не биде во оваква состојба? Треба тоа да се реши, мора да се заштити. Ова е, мислам, многу баа работа. Срамота, срамота за сите нас. Така, за многу мала инвестиција може да се среди, да има некоја значење оде. Или вие планирате кога доаѓате нешто, размислувате? Ние планинарите, ние планинарите моќни сме само да ни да средства, ние сами ќе изградиме ова, само колку треба, со многу мали средства, само еден кров да се попрај скали, да се направи, ќе биде убаво, овде можеме и да го заградиме, не е страшно, една акција да направиме, да направиме една акција, за еден ден можеме ова да го сработиме, ќе дојдеме еден автобус, 50 души, ќе го сработиме, не е проблем, само не се заинтересирани други надлежни органи. Сигурно, на Сдруженијето на писатели има востановено и награда Стале Попов, а можеме да видиме во каква состојба е неговата куќа. Ве, камерману, нека направи еден обид да види внатре, има два распаднати кревети, душемето искршено. Ништо, треба се страмиме од вакви работи. Ете, тоа е. Тоа е. Нашите придружници велат дека вистински пролетен ден, дождлив, облачен, меѓутоа пријатен, но може би подобро ќе беше да биде малку сончев, но во секој случај ние патуваме кон Врпско. Ова село овде некогаш беше општина, тоа е Витолиште, едно од попознатите мориовски села во Прилепскиот дел на Мориово. Тука само ќе направиме некој кадар, нема многу да се задржуваме, иако по патот забележуваме луѓе дека одат или во Витолиште или за Врпско, затоа што се знае дека таму има денес некој собир. Меѓутоа, да кажеме дека во Витолиште се одржуваат традиционалните мариовско-мегленски средби, а тие овој пат се закажани за 3 јуни и тогаш се очекува повеќе гости од сите страни на државата и посебно од Мориовскиот крај да присуствуваат на таа манифестација. Thank you.
сега гледам зошто живово сум го запомнил. Можам да ви речам дека штета што камерата не можеше сето тоа да го регистрира, затоа што се движевме по навистина многу тежок терен. Ова е тоа живово, напуштено. После изгледа и тие еден двајца што се заминати во Врпско. До овде се дојдени другите мештани, еве тука го оставиле возилото затоа што повеќе не може. Меѓутоа, многу тешко се движевме, не баре како камел трофи што се вика, затоа што пато беше калив, само на места имаше камени, тоа ни овозможуваше да се искачуваме со джипот. Еве цело село е обраснато во трева, нема кој да се грижи за него. Се сеќавам на ова чешма тука некаде, ги фотографирав тие луѓето, ќе се обидам и некои фотографии да покажам од тогаш. Но зошто е напуштено може да се види, затоа што од Витолиште до овде воопшто нема пат, така што може би ете и таа била една од причината од овој пасивен крај да се иселуваат луѓето. На моменти помислував дека не ќе можеме да се искачиме до живово, а да не зборувам па за Врпско, затоа што еве возачот Столе вели дека патот на некои места е уште потешок, па се надевам дека ќе имаме среќа да е оствариме целта за која што сме тргнати. Колку да сакавме да го направиме ова патување пријатно, мислам дека забележавте дека имавме мала сообраќајка, да речам, моравме да извлечиме еден джип кој што беше пред нас лизнат малку од патот, меѓутоа се добро се заврши и еве ги нашите домакини и сами ќе ни се представат. Јас сум Митре Гранчески од село Врпско. Еве, овде ќе видат и самите гледачи.
Кај се наоѓа ова, ова село, кое што е оставено на забот на времето, а иначе нашите предци некогаш тука живееле. Ние сега, омладината, што потекнуваме од нашите родители, повторно гајме некоја носталгија за да го видиме родното катче. И иако, е, иако се вакви временските непогоди, повторно најдовне сила и повторно дојдовне и секоја година, еднаш годишно организираме и се собираме овде, иако е недостапно, непристапно, без непроводен пат, зарастено, не ги познаваме дури ни нивчињата, ни местата, бидејќи се тоа зарастено. Што сте родени овде, вие не сте виновни сигурно, меѓутоа што сте решиле често да доаѓате, не знам што ви требало, меѓутоа секако родното место привлекува, па ќе видиме што има да ни раскажете за ова село, а и вие да не се представите. Јас сум Стојан Петковски, исто роден од ова село, иселен негде 63-та година одавде. И ете, некоја носталгија уште не влечи и можам да кажам дека се во оваа ситуација само упорните успеват да дојдат и да се подсетат на старите корења, речем. Се надевам и нас ќе не вбројите во тие упорни кога дојдовме и под вакви услови. Меѓутоа, еве, ајде нешто да кажеме за каде се наоѓаме поточно. Ние опишавме дека дојдовме до Витолиште, од Витолиште до Живово колку километра има? Па од Витолиште до Живово има негде околу 5 километри и од Живово до Врпско има уште 7, значи тоа е околу 12 километри. Исто така и од Врпско па до реката Црна има негде уште 6-7 километри, да речеме. И под Врпско... Значи има уште многу, не завршува Мариовскиот рајон. Не. Мариово е долго и широко, меѓутоа народ нема, значи сето е со имиграцијата и селено. Во Живово не затекнавме никој, има некои луѓе? Во Живово нема воопшто никој, тие имаште уште еден брачен пар прилично стари, кој што пред кратко време, пред 2-3 месеци едни отпочина, неговата бабичка е во Кавадарци, така да во Живо нема повеќе население. А во Врпско? Во Врпско одамна нема население, меѓутоа сега има некои повратници кои што одгледуваат пчели, бидејќи е најчист еколошки крај. И за да си го проложат векот и здравјето, дојдени се во природата да живеат привремено, доаѓаат, не се стални жители. Како се собирате? Дали стално имате некој датум утврдено за да доаѓате овде или инцидентно си се договарате жителите? Датум немаме, инцидентно се договараме преку летниот период, еднаш годишно се собираме и така да и се среќаваме и да се запознаеме бидејќи сме иселени на разни краишта, низ Македонија па и странство. И се среќаваме да ги запознаеме и младите поколенија бидејќи сме сегдеки расселени. Датумот не ни е одреден, бидејќи нашиот датум од црквата е во зима, а во зима овде ке не се доаѓа со никакво возило, значи мислам дека и джип тешко би дошол. И затоа преку летото одредуваме еден викенд и доаѓаме. Добро, сега можеме да одиме малку во селото, па ќе го продолжиме разговорот и на други теми ќе поразговараме, така да Врпско да им го представиме на нашите гледачи. Така. За страна можеш да го забележиш и тоа, дека го Джакова е него. Ќе кажи. Еве, полека се упативме кон селото, меѓутоа сме изненадени што во горниот дел на истото има две чешми, три чешми, обично чешмите се на сред село, како овде ка поинаку е? Епа, овде, еве, така се на горниот дел од селото. Јас, колку што ги памтам, знам беа три чешми, од кои што се напувало цело село, и тука се вршеле перење, мијење, да речем, сите дености поврзани со хигиената на селото. Средбина, девојки, машки? Имало, секако тоа нашите родители поубаво знаат да го кажат, бидејќи тие ги имат најубавите моменти од оваа чешме и од овие средби. Колку жители некогаш најмногу имало во селото?
Па, од прилика, точно не знам, меѓуто мислам дека околу 200, така, негде 25 до 30 куќи, просек по 6-7 жители, околу 200, по моје сознание, така. Дел куќи са се разрунати, сигурно? Не, дел не го претежно, да речем 90%, уште 10% ако има, и то дел од куќите, така да во лоша состојба се и тие што се останати. Кај што има музика се подобрува и расположението. Еве сме кај црквата Свети Арангел и да видиме домакините ќе ни исполнат некоја песна. Bye.
Добро е, сега да ни се представите, сите вие ще учествувате. Јас Милка. Милка, Илова, Илова Милка. Златаска Божена. Кундевска Горица. Хајде. Ушкоцки. Име, презиме. Ушкоцки Стојо. Хајде, иде во чето. Евгенија Кацовска. Е, сега нарете и гајдаджијата. Сите сте од Врпско вие? Ајде. Јас сум Митре Гајдаджијата од Врпско, мајстор на гајди и свирам на гајди на сите работи. Колку години? Па свирам некаде лошо од детските години. Ова што го исполнивте шо беше? Од овој крај песна? Ова беше песната лично од селото наше, од Врпско. Така. Тука сме родени, тука растени и песната што од деца знаеме и се свириме. Ако сме селени, кој се стретиме, па се свирим, па се пееме. Ќе може му ше некоја да... Може, нема, нема проблем. Ајде, сега малку да направиме на пауза, па ќе видим. Вие сте најстар жител во селото? Да. Да ни се представите? Како Ушковски Стојам. Години? Ами 80 некако. Ајде нешто, името селото, како го добило, то, минатото негово? Така по минатото, колку ние имаме така разбрано царите, дека тоа тука имало голема површина лозја, се правило во времето, богато било со лозја, со виноград, и па на врба грозја се раѓа овде, и па затоа го добило името покрај Црна, врбата грози раѓава, многу грози имало на врбите. И затоа тоа се назвало како да на врбско, рече, на врба грози се раѓа. Како да е рајот тука, рајо, има да, да. Ретки дрва, грозје, еве нешто вие... Ова се остатоци од, од минатото. Еве ги, диво, така, меѓутоа, пак раѓа грозје. Так. Вие сте негов син, нешто да ни кажете? Да, јас сум Јован Ушковски, роден во Врпско. 15 години живеем тука, после 15 во Прилеп. Еве, секоја година настојуваме ние како иницијативен одбор неколку ентузијасти да ги одржуваме овие средби секоја година по можност. Така, жалам денска што времето не ни беше наклонето. Така да и бројноста е намалена. Расположението ни е добро. Расположението е добро, секогаш добро, овдека не може да биде лошо, никогаш. Так. Некои зимзелени дрва покрај лозите забележав? Тоа сакам посебно да го потенцирам. Врпско е познато како рибарско место, крајна дестинација на рибарите и на ловџиите, меѓутоа малко е познато по една редкост, која стварно е редкост во Македонија, а тоа е дрвото тиса, кое обстанува или така речи природно се размножува покрај реката Црна и мислам на едно друго место во Македонија покрај Треска, ја не сум сигурен. Самото дрво има таква специфична миризба, испушта ароматични миризби кои прави микроклима, кои се многу погодни за посебно астматични заболувања и од него се прават чаеви. Али воздухо сами гледате дека е природно и овдека природно лечилиште, бања, воздушна бања, може да се речи Врпско дека е. Так. Еве, еден од помладите жители прв па доаѓа во село. Прв па доаѓа, да. А твоите родители од тука се? Не, од Крушајца се. Крушајца? Да. И прв па доаѓате овде? Како, прв пат. Како ви се бендите? Овде е супер, многу зелени дрва има. Супер е овде. Сега ќе се погрижим и за малку расположение да направиме. Вие свирите на гајда? Ами помалце.
Колку години сте свиреле? Ами скоро, како дете, цел живот. На свадби, на веселби? Не, не сум одел така, да, само дома. Хоби? Некој сино сигурно не зна, некој от внуци и други да научите. Нема услови или нема време, нема интерес. Познав јас едно време, познав едно време, меѓутоа други обврски и така, некогаш на старост, може да обновам пак. Дали е тешко да се свири на гајда? Ами сега од време тешко, секако. Дори да се на секоја една навика. Имам шанса некоја да научам, не? Тешко. Тешко. Добро, ама зато ќе можам да пеам, така? Е, може. Ајде, да пееш може. Веселим. Thank you.
Залница за придонесо посериозно музиката. Пасе Чакревски, со многу, многу, многу и нема збори да му се заблагодариме. Во негова чест ќе земи Ѓорѓи, неговиот брат, за кого исто благодарница, Господ здравје и се најубо. Едно конкретно за цела фамилија. За цела фамилија. Благодарница на Црни Бор, што панесувајан со шуми, за превозот, за помошта што во негови рамки ја пружа на овие средби, земји. Овде ке имаме Бошковски здравко. Чулаковски здравко, фотокопи за благодарница за помагање на исто на овој собрзо, тоа што ги штампа бесплатно. Благодарница на телевизија Орбис, која стварно смогна сили и во овие временски услови да дојди, да ме посети и да направи една така скромна емисија за врпчани и врпско. Благодарност за повелете. Пари, господин Петар, благодариме, повелете. И да се видиме за друга. Гајдата ја слушнавме те? Гајдата, лично јас ја изработувам гајдата. Гајдата се прави од зеленика. Зелениката сама има во поречиото кај Белица. Иначе Мариовски дел такво дрво не постои. И лично јас ја изработувам, иначе свирам на гајдуш од дете мало од 10 години. До 20 години бев и овде, после си појду Прилеп. Прво изработувам дрвен бозен. Мислам, тоа дрво е природно дупено. После си купи веќе торно, алапки што требаше и постепено си освобраши гајдата, сега правам од најубавите гајди. Тешка е таа изработка? Таа е тешка изработка, да само човек како има тврда волја се може да биде. Ве гледаме, продавате и во битола и во други места? Да, точно, битола идам, продавам, секој што на Ленски мост, на интернет ме гледа во Австралија, гајди имам продадено, може да речам, кој на Булуковци. Еве, за крај повторно сте на потек. Да, точно. Ајде, е. Сега паќе отсвирим едно. Ајде.
Кънчевски времето полека изминува, дождот и маглата се уште не придружуваат, лицитацијата заврши, ручекот се сервира, па како поминаат тие работи, да ни кажите? Па, јас сум презадоволен што луѓето најдоа сила, моќ на ова невреме да дојдат, и тоа во доста задоволително, да речам, доста луѓе дојдоа. Шо е голема храброст на овој терен и да дојат авдеки. Ручекот беше прекрасен, како што и сами видовте. Лицитацијата беше добра. Задовне некои минимални средства, бидејќи ние сме многу мал народ и мало место и многу далеко од далечин од Прилеп. Средствата и понатаму, како и досега, од година на година по полека, придонесуваме само за обновување на црквата, да имаме некој спомен, така и од година на година да се дружиме, да се збираме, да си ги запознаваме нашите поколенија, да знаеме од кај потекнуваме. Секоја година истото го правиме. Сега во иднина сметаме да се избориме, ако можеме, да дојдеме до некакви други донации од фирми или слично, да направиме уште нешто подобро, да биде, да речеме, најголема болка ни е патот, кој што е недостапен. Значи, едино со джипи, тој во летен период дури е многу тежок, непристапен, а во зимо е, веќе не доаѓа предвид да се дојди до тука. Меѓутоа, до сега и од денешниот ден сум презадоволен. Так. Успешно е завршивне. Мисијата така. Мисијата така, иначе, така. Кога би бил пато подобар, тука има доста интересни места, не знам. Овде камерата може да каже, тука е селото Гудјаково, кај што е загинат Толепаша, така? Да, од спротива, кај што се спротивно маглите, во тој предел е негде ки загинат Толепаша, тука и селото Гудјаково. Подолу, уште погоре не се гледа, да речам, таму се наоѓа селото Галиште. Да, и исто тука е уште од 50-та година, да речем, планирана браната Галиште, што ќе се прави, кога ќе се прави, здравје Боже, ќе видиме. Може и таа да помогне нешто за развој на тамошен развој на овој крај? Галиште, кога би се направила браната, тогаш би живнало овде ке ова место, сигурно би дошло и до пристапен пат, и народот би дошол до идеи да изградува и викендици, да искористи оваа природа, овај чист ваздух, оваа флора на Врпско. Било прекрасно место во тој случај. На крајот би сакал да ве прашам, вие со што се занимавате во Прилеп, која ви е дејността, слушнавме во други пофални зборови за вашиот, така да речам, мал бизнес, или како ја цените вашата деловност? Па, јас сум мал стопанственик, се занимавам со пекарство. Имам фурна со домашен леп во Прилеп. Исто така донирам и во Битола леп. Меѓутоа, од прошла година веќе ми имам и во Охрид фурна, значи по полека малото стопанство го унапредувам, се борам со последни сили. И тоа е фамилиарен бизнис од кој што живееме. Иначе струката ми е електричар, фирмата ми се вика Антомос. Доста пофалена, како што слушам од други луѓе. Јас да не би ја пофалил. Така. Значи, јас ви благодарам за она што бевте домаќин. Сметам дека на некој начин малку ќе помогнеме да го популаризираме ова село Врпско, кое што, иако се чини дека е оддалечено, и на крај, да речем, од овие краишта, сепак близкоста на луѓето ги привлекува родниот крај и ги прави, така да речем, весели и посрекни, така да денес мислам добро. И нас ни помина и вас. Јас и благодарност до вас и до Орбис телевизија, пред се до вас, што најдовте и вие сили, што излеговте ѓунак да дојдете на вакво време и во вакво место. Сметам дека после оваа емисија многу народ ќе разберат каде е тоа Врпско и ќе се заинтересират и ќе дојат да ја видат оваа убава природа. Иначе, како село, веќе ми е тоа уништено со самата транзиција и имиграција, да речиме. Сметам дека ќе почнат да се интересираат да видат каде е таа убава природа. Thank you.
Ne, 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 ne